По 20-ти јубилеен пат Прилеп на 19 декември ќе го одбележи својот патрон празник, заштитникот на градот, градската слава Свети Никола. Годинава домаќини се две прилепски компании. Како и секоја година, одбележувањето започнува со божествена литургија во црквата Свето Благовештение, а потоа се прережува славскиот колач во центарот на градот. Се враќа и традиционалното виткање на сарми од прилепските домаќинки. Го враќаме она традиционалното виткање на сарми. Има неколку здруженија на жени. Со тоа сакаме да дајме акцент сепак на традиционалните вредности кои што некако на сите ни фалат последно време во нашиот град и во државата. Сакам со голема чест да ги поканиме сите на 19 декември, да обележиме традиција и да го прославиме Свети Никола, заштитник на нашиот град. На плоштадот ќе бидат поставени шатори, ќе има греено вино и ракија за секого, како и постна трпеза составена од постните сарми, граф и риба. Нема да има поделби како другите години, туку сите, и домаќините и гостите, заедно со народот, ќе седат сите на една иста маса на отворено. Да си ја продолжиме традицијата која што на сите ни значи, преку тоа покажуваме дека градиме заедништво, го имаме заедништвото и само дополнително го зајакнуваме и во име на религијата, но и во име на оној социјален аспект, дека навистина овој град заслужува да има ваков ден и во овие 20 години сме покажале дека сме единствени по тоа. Има музички групи, соло пејачи, изложби, спортски натпревари со хуманитарен карактер и така натаму. Годинава ќе не забавуваат тајфата, а во Центарот за култура Марко Цепенков, во ликовниот салон, е поставена, од лани се врати, значи, изложбата на икони, која што е насловена „Уметниците во чест на Свети Никола“. Инаку, градската слава во Прилеп се воведе во 2006 година. Бидејќи половината од жителите за куќна слава го имаат Свети Никола, а другата половина од граѓаните им одат на гости. За Сител, Дарко Штарговски.